се служат со манипулации и поинакви вештини и стратегии. Еве последниот податок. Гордо излегуваат, насмеани, сите застанати, овој колега мој вели, рекордно висок број на странски инвестиции, 656 милиона. Ама заборава да каже дека половина милиарда, односно 500 милиона, е реинвестираната добивка на странските компании кои што ги донесе владата на ВМРО-ДПМНЕ. А знаете зошто? Затоа што во четвртиот квартал сите тие акумулираната добивка ја извадија и ја реинвестираа, бидејќи од 1 јануари наваму, благодарение на касапаната што ја прават во даночната политика, им воведоа данок на реинвестираната добивка и им го зголемија персоналецот на распределената добивка. Тој не е веќе 10, е 15%, а реинвестираната добивка не е нула, како што беше во наше време, туку сега е 15%.